Благодарам. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Дозволете ми во мое лично име и во име на ВМРО-ДПМН да се заблагодарам на секој граѓанин кој го даде својот подпис за кандидатурата на професорката Гордана Силјановска-Давкова. Историски најголем одзив досега. Собрани се над 28.000 подписи за помалку од 12 часа. Ова е најголемиот доказ и најточниот индикатор за тоа колкава е желбата и надежта на граѓаните за промени за подобра иднина. Но, ова за ВМРО-ДПМН е пред се и голема одговорност пред секој еден граѓанин. Имаме обврска пред секој еден од вас да ја оправдаме во целост вашата подршка. Оваа бројка само ни потврдува дека мораме да останеме посветени на визијата за промени. За промени кои значат чесно и правично владеење. Промени кои ќе значат подобар живот за граѓаните дома. Промени кои значат враќање на достоинството на граѓаните и државата. На Македонија и се потребни темелни реформи, а ВМРО-ДПМН се обврзува дека ќе оправда дадената подршка од граѓаните. Остануваме посветени на работа, креирање на најдобрата понуда и испраќање на клучните пораки кои ќе ги презентираме пред граѓаните. Остануваме посветени на подготовка на најдобрата програма која во себе нуди огромни промени. Време е да ги поразиме, затоа што важно е да избереме лидерство што носи промени. Ви благодарам. Повелете доколку имате прашање. Да, ја во контекст на изборите, процесот за утврдување на председателски кандидат и внатрепартиски согласно процедурите со закон веќе завршува. Ме интересира што правите во однос на парламентарните избори, односно кога може да очекуваме некаква партиска процедура во формирањето на пратеничките листи. Дали размислувате за тоа веќе кои би можеле да бидат носители, ќе го подновите ли, подмладите ли пратеничкиот состав? Благодарам на прашањето. Можам со сигурност да ви кажам дека ВМРО-ДПМН ќе ја има најдобрата кадровска понуда и на парламентарните избори, исто како што ја има и најдобрата кадровска понуда на председателските избори. Во овој момент не можам со сигурност да кажам за тоа колкав процент на пратеници ќе има од претходниот состав во однос на новиот состав, но со сигурност можам да кажам дека по внатрепартиска анализа и по она што е најдобро за граѓаните, ВМРО-ДПМН ќе има навистина соодветни и најдобри пратенички листи. Благодарам.